Мораме да потенцираме дека изградбата на факултетите за информатички науки и компјутерско инженерство и факултетот за физичка култура, спорт и здравје е неопходна, бидејќи нашите колеги студенти моментално студираат во нечовечни услови на тие факултети. Меѓутоа, ние ја гледаме абсурдноста во изградбата на факултетите во овој простор тука, каде што и покрај тоа што се истекува 47 дрва, има и дополнителни нелогичности. Со оглед на тоа што има првично има три локации каде што би можеле да се изградат овие факултети. Првата локација е започната уште во 2002 година, каде што председателот Борис Трајковски има дури камен темелник кај Природно-математичкиот факултет. Втората локација е кај бараките на факултетот за драмски уметности, каде што според деталниот урбанистички план на општина Центар има простор за изградба на образовна институција. Исто така за факултетот за физичка култура, спорт и здравје било предвидено во 2012 година со одлука на МОН и средства кои што биле искористени за изградба на проект да се изгради токму исто така факултет на веќе постоечката локација на факултетот. Се тоа не иницира да размислиме околу тоа дали локациите кои што биле предвидени за тие високообразовни институции ќе бидат искористени за некои приватни цели. Во оваа прилика исто така сакаме да повикаме сенатот при Универзитетот Свети Кирил и Методиј во Скопје да повика итна седница до четврток на која што ние ќе ги изложиме јасно нашите аргументи зошто ја гледаме потребата факултетот за информатички науки, компјутерско инженерство и факултетот за физичка култура да бидат изградени токму на ова место, каде што особено факултетот за физичка култура нема да има доволно простор за извршување на своите активности. Исто така бараме од ректорот да понесе своја одговорност околу нетранспарентноста на целиот процес на донесување. Уште еднаш сакаме да потенцираме дека сакаме европски услови за сите студенти.